Порака за обединетост и сплотеност на македонскиот народ беше упатена денеска од Смилево, каде беа одбележани 112 години од Смилевскиот конгрес. Делегации од општината Демирхисар, полицијата и бројни почитувачи на делото на илинденците положија цвеќе на спомен костурницата на Даме Груев и споменикот на илинденците. Трибина за значењето на Смилевскиот конгрес и неговата улога во македонската национална историја се одржа во музеот во Смилево. Смилевскиот конгрес е еден од најзначајните настани во македонската историја и од периодот на така наречената Илинденска епопеја. Преку историската важност на револуционерно Смилево, општината Демирхисар настојува со различни проекти тука да привлече што поголем број туристи, како и да овозможи соодветна инфраструктура. Една поодамнешна желба на жителите на село Смилево, а тоа е еден капитален проект, односно асфалтирање на патот до манастирот Свети Петар во должина од околу 6 километри. Проектите се готови, предадени се, така да за до крај на 2015 година очекувам дека овој проект ќе биде реализиран. По повод одбележувањето, денеска во Смилевскиот музеј беше организирана и културно-уметничка програма во изведба на учениците од Основното училиште Даме Груев во Смилево.